Колешке Лазареска, ви гледам цело време, присутни сте физички на седницава, но да бидам искрена, умствено не сум сигурна дека сте присутни цело време на денешнава седница. Колешке, немојте така сега. Бидејќи, ако бевте присутна, ќе слушне... Можам да продолжам, ќе имате Продолжите, вие продолжите, само Бидејќи ако бевте присутна на денешнава седница цело време, ќе ви биде јасно дека речиси сите дискутанти овдека имаат забелешки токму на вашето водење на комисијата, на седницата на Комисијата за образование, каде што наместо квалитетна дискусија и долгочасовна дебата, дозволивте долгометражни паузи и чекање на министерката да заврши со себерекламирање на сметка на учениците. Многу ми е мило што ме прозвавте во контекст на одлуката која што денеска била донесена на седницата на Советот на општина Охрид, чисто за да направам споредба како опозицијата ги прифаќа и е конструктивна, и тоа е сериозен пристап кон предлозите, идеите кои што се во интерес на сите граѓани, дури и кога потекнуваат од власта. За разлика од вас, кои што на колешката Благица Ласовска не ѝ дозволивте дополнување на дневниот ред со точка анализа на состојбите во образованието, исто како и амандманите со кои побаравме компјутер и интернет за секое дете. Затоа што, нели, младите ќе ви беа во центарот на вниманието и затоа што во образованието не ќе смееше да има дискриминација по никој основ. Многу, многу ќе, кое никако да се преточи во дело, затоа што вие ветувате, вие погазувате. Ви благодарам.